Cheers. Ajte, i vam mala pažnja, malo vnimanje za cice i za guce. Ima isto ovako i za Ilena i za Marko, a nije kažu vam ogromno fala i za uva Budi, što si go obliča. Na naša ta draga Budi je vistinska navod. Maja Postulova. Ива и Маја ке дадеме во кадар. Маја, добре ни дојде. Добре, најдо. Како си ни? Добро, супер, одлично, опуштено. Да, така кај нас во студио. Ние од срце ти се заблагодаруваме за приубавите подароци. Ги имаме и за Илена и за Марко. И со задоволство си кој утро ке си пиеме кафе или чај. Како сакаш, Гуце? Баш правило. Да. Како започна приказната со мала пажња? Зошто такво име? И како се развиваш? Еве, колку ни спомена, многу. Млада си се уште на пазарот, ке кажам, да, но релативно да. Успешна и надежна, така ке кажам јас. Вака, мала пажња како идеја ми дојде минатата година. Значи, само што се преселивме, ние сме по потекло од тетово, само што се преселивме со сопругот и синчето во Скопје. Значи, во тој момент не работев ништо, ми требаше така некоја занимација. И ми дојде идеја да почнам да правам нешто креативно, инако сум дипломиран правник, ама тоа Живото на страна, насоката, да, да, тоа на страна. Така ми текна нешто да почнам да изработувам. Значи, идејата беа надписи. Концептот, идејата за концептот ми беше минималистички стил, значи црно на бело, бело на црно. Толку, точка, да. Пошто се така некако шарено ми е кога излегувам да купам нешто за малото, за мене се ми е шарено, значи сакав нешто поедноставно. По-симпл. Да, симпл. Прво почнав да изработувам рамки, значи во рамкиве. Така, најубаво, ја не носам шарени. Во рамкиве имаше нели надписи некои и си направив Facebook страна и сега нели имево, како да биде, имево на Facebook странава. И мала пажња прво ми падна на памет. Не знам зошто, не знам откаде, дури и добивам многу замерки као мала пажња нели србизам, треба така мало внимание, тие се сите позитивни нели сугестии што ги добивам, но сепак ете ми е интересно ми звучи. И така, името мала пажња и си направи Facebook страна. За Идите. Неколку дена, да, веднаш добив неколку нарачки, многу се изненадив, искрено, многу се изненадив. И што најмногу барат луѓето? Знаеме дека чаша или шолја за кафе, за чај, нема никој на кој не му е потребна. Да, да. Но ќе погледнеме ние, ќе замолам од Рича да ги пуштат и фотографиите, да видат што се Маја изработува. Овие некој си сака и додека си го пие својот омилен пијалок да му пишува нешто на шолјата, да, тоа да е му дава некое посебно значење, да, или пак или мотивација. Да. Што најчесто бараат твоите клиенти? Вака, иако продавам нели, тоест изработувам и маици за возрасни, сепак бебешките ствари се најбарани нормално. Боди, лигавчиња со некоја интересна порака, дали на македонски, дали на англиски, тоа зависи нели од клиентот. Најмногу, значи најмногу од се, мајките бара да се изработи боди на кое што има честитка за роден ден, нели најчесто за таткото, но и за други членови од семејството, баби, дедовци, комплет. Ама многу мајки често, да, многу често, нели таткото кога ќе си дојде од работа, да има на боди во некоја интересна порака, да, за неговиот роден ден, да, мислам дека тоа е многу убаво. Ете, имаше така да, многу убава честитка. Да, ние погледнахме еден куп убави фотографии со твои производи. Ајде вака, Гуце, може да поканиме некој гледач да ни се јави? Ајде, па ќе дадеме и по некоја награда. Ќе дадеме една шуља за кафе, ќе дадеме едно да буди. Две вреќи. И може една вреќа, може да кажеме, да, Маја, зашто е всушност оваа приубава вреќа и овие приубави учиња што ги гледаме тука? Кесиве се за складирање на играчки. Моментално се доста актуелни, доста барани. Значи, иако се хартиени, тоа е двослојна хартија, но многу издржлива, дури до 25 килограми издржува. Така да, да, често ме прашуваат од каков материјал се, нас ни треба платнена, не хартиена. Значи, еве, јас ги користам лично со месеци, скоро година и не се скинати, значи се квалитетен зашто материјал. Зашто најчесто се за играчки? Да, за да, за складирање. Иако ги земаат и за други намени, не само за играчки, нели сакаат. Може сака, и за да, облека нешто, да, за да, да се стават нешто како декорација во домот, дури како да се стави саксија со, да, со цвеќе, да, да, да се забрати малце, да. Повише, ама најмногу за складирање на играчки. Супер. Браво, супер. Маја, имаме гледач. Да го поздравим. Ајде да видиме со кој се дружиме. Јас, Гуци, Маја. Добар ден. Добар ден. Убав ден. Кој е со нас? Ирена е на телефон, мајка на едно бебе од 5 месеци. Леле. Браво. За 5 месеци. Ова е за 5 месеци.
Да, и ја познавам работата на девојката, ја имам гледано на Фейсбук, затоа се јавив. Супер, баш се радуваме. Тогаш, да, претпоставам дека ова боди би било идеален подарок за вас. Може да. Одлично. Ке ве чекам. Има убав напис за тоа. Да. I'm so last. Со здравје да си го носи бебенцето. Да. Фала. Ке ве чекам во просториите на Телма. Дојдете уште денес или од во текот на утрешниот ден или секој работен ден од 12 до 14 за да си ги подигнете вашите награди. Голем поздрав. Фала многу, пријатно. Убав ден да имате, еве и убав спомен од утринска на Телма и од да. Маја. Имам уште гледачи? Хајде, добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Ана Пиндовска Ѓорѓевска на телефон. Поздрав, имате ли некое прашање до нашата денешна соговорничка, Маја? Па, баш ми требаше такви некои изработки на мајци. За колку време значи ги изработува, колку дена треба предходно да се нарачат? Да, баш тоа сакав да напоменам. Значи се изработуваат за 15 на минути. Значи нема чекање. Нема денови. Да, нема, нема денови, нема чекање, затоа што машините ми се тука, значи компјутерот тука, ништо нема некој посебен процес, значи нема никакво чекање, за 15 минути готове на рачка. Таман едно кафе да се напиете во околина и се доаѓате по вашиот производ. Имаме турба, така се нарекува? Да, кеси за игрички. Турба за игрички или може би сакате една шолја за кафе. Дали е Ана си уште на линија? Не си исклучи, Ана. Па, предпоставам дека не си исклучи, ама ќе дадеме подарок, нели? Ќе дадеме може една кеса за играчки, бидејќи предпоставам кажа дека има и детенце. Супер. Ќе очекува во Телма. Добар ден. Ајде уште еден гледач. Здраво. Поздрав. Кој не сакува? Да, поздравам мисијата и се допаѓа изработката. Значи, на бодињата имам нарачувано бодиње конкретно за бипче, имам 6 месеци. И сега баш ги бендисав овие вреќи, затоа што веќе му е време за собирање играчки. Па, доколку постои можност, би сакала уште една вреќа. Супер, да. Едната ќе биде за вас. Ќе дојдете во Тилма да си ја подигнете. Во ред, фала ви многу. Имате убав ден, да. Голем поздрав и до вас. Маја, како се произлегуваат сите идеи за да се изгравира, например, нешто да се напише на шолја или на, или на било што, на облека, на мајца, на блуза, или се си оди по нарачка, или може би нешто има што ќе ги заинтересира купувачите? Најчесто се е по нарачка. Значи, јас имам изложено во нашата продавница нели, работи кои што си се продаваат, но најчесто луѓето си бараат нешто со конкретна порака што им значи, нели, сакаат нешто да ги мотивира, например, на шолјоца, бајле да ги мотивира за на работа или нели, за бебенцето, некој боди со некој ете таква порака. Но да, имам и готови, претежно ми се на англиски. Пошо некако поинтересно ми звучат надписиве така, ако се преведат буквално, па да, ја губат смислата. Да, ја губат смислата. Може да си нарача, значи во било кое време, достапна сум на телефонскиот број 24 часа. Освен текст, некоја фигура? Може, да, и слики, може. Да. Си може го цети, имаш некој идеја веќе? Може, браво. Не знам, еве нешто, веќе почнав да размислувам. Ако се роди нешто, ќе побараме и побараме и практично. Ако се направи нешто, да, да. Супер. Маја, како планираш да си ја надградиш приказната? Спомена дека си започнала многу спонтано, да, веќе нели неколку месеци успешно си работиш, луѓето и дел од гледачите спомена дека и те препознава, дека имаат веќе твои производи, но ете, ако си започнала може би од боди, од шулја за кафе, рамка и така натака, како планираш понатаму да си се надградиш? Вака, на почетокот беше многу интересно затоа што сето ова го работев преку посредници. Значи, немав никаква апаратура, немав ништо допрема. Значи, на едно место, баш паметам, со тогаш ми беше нели бебенце малото, трчам од едниот крај на градот, купувам мајци, трчам со него од друг крај на градот да ги принтам истите, после трчам дома па да ги земам и така беше малце напорно. Хаотично. Да. Ама сега од оваа гледна точка се исплати тоа, сето тоа. Сега се искачивме на еден степен погоре со тоа што вложивме и ги купивме сите потребни работи за да може тој процес нели да го правам, да, целиот процес и да го правам јас. Да, да, да. Така е. И ова е тоа што нели е еден степен погоре, за понатаму планираме нешто, да, планираме да отвориме уште една продавница, тоа да биде во аеродром, населба. Но тоа е сега уште само тази како идеја, да, како идеја, понатаму здрави.
супер. Маја, многу ти благодариме што јас кажав денеска во генералната најава дека си и контактот го остваривме на нашата Facebook фан страна Утринска на Тилма. Ние се радуваме што имаме прице вака квалитетна публика, ќе заслужиш, а од таму ни доаѓаат и уште попрекрасни гости. Се надевам дека и во иднина ќе си соработуваме и дека заеднички ќе се радуваме за и за вашите успеси, за нашите, дека ќе бидеме пријатели во иднина. Благодариме од името на Марко и Илена за убавите подароци. И благодарам јас. Пала многу, мислев дека ќе имам повише трема, ама добро е, опуштено беше, супер. И онака како што изгледа на телевизија. Да, точно, точно. Ета така. Како за прв пат. Одлично. Супер. Супер, да. Пала ти многу.